Кочани викендов беше домаќин на ритско-брзинската трка која се одржа во рамки на државниот шампионат во автомобилизам. Трката се возеше на регионалниот патен правец од Кочани кон планинскиот рекреативен центар Пониква, поточно од местото викано Ѓубриште до целта на местото Пашаџамина шума на патеката долга 5,3 километри, а се натпреваруваа вкупно 23 возачи од Македонија, Србија, Црна Гора, Словенија, Босна и Херцеговина, Косово и Полска. Покрај останатите натпреварувачи во класата Е1 2000 во силна конкуренција и мала разлика во резултатите, прво место освои Дејан Манасиев од Кочани, кој по прогласувањето даде изјава за медиумите. Со оглед на временските услови тешко беше за нас на оваа температура да настапиме. Во поглед на резултатот, првата трка ми е со најдобро време во класата. Значи прво место, тоа ми е прва победа на оваа стаза, генерално прва победа. Па можеби донекаде да, бидејќи не беа сите конкуренти од оваа класа присутни на овој натпревар. Ама не очекував дека може под 40 да се вози на вакви временски услови. Втората трка пробав да симнам нешто под тоа, ама едноставно толку да условите, толку држат гумите. Го повторив истото време, у стотинка, и тоа е максимумот што можеше да се даде. Задоволен сум, сѐ на сѐ задоволен од викендот. Организатор на трката беше автоклубот Перформанс Тим, а формалностите пред и по трката се одржаа во кругот на Здружението на возачи на Кочани.